Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Шест месеци влада на ДПМНЕ и Мицкоски беа доволни за да видиме како се уриваат стекнатите права на работниците, како им се погазува достоинството и им се намалува животниот стандард. Граѓаните, работниците, се соочуваат со економска несигурност и постојано осиромашување. Додека сѐ поскапува, работниците не можат да си ги дозволат ниту основните производи пред празници, а платите се заковани и не мрдаат. Мицкоски и ДПМНЕ спроведуваат политики за елитата, а работниците ги третираат како евтина работна сила. Власта не прифаќа покачување на минималната плата, им удоволува на големите трговци и бизнис партнери кои се богатат на грбот на народот. Како тоа да не е доволно, власта подготвува нов удар врз работниците: укинување на недела неработен ден. Овој проект СДСМ го воведе за да им овозможи на стотици илјади работници гарантиран слободен ден, да имаат повеќе време за нив и за нивните семејства. Оваа политика беше поздравена од граѓаните и од работниците, а сега се доведува во прашање под притисок на трговците и бизнис интересите на власта. Со оваа одлука, Мицкоски и ДПМНЕ директно го потценуваат трудот на работниците и ја негираат важноста на нивниот одмор и времето за нивните семејства. Во време кога во општеството се соочуваме со сѐ поголеми предизвици токму во областа на семејството, девијантни однесувања, сегрегација, врснички насилства во училиштата, оваа одлука е крајно лоша и со големи негативни последици за општеството. Власта сака од работниците да направи робови кои ќе работат за елитата и бизнис партнерите на Мицкоски, да се богатат и да уживаат. Изговорите на власта дека во одредени дејности и сега се работело во недела и дека поради тоа сите требало да работат во недела, се целосно неиздржани. Прво, работат мал број дејности во кои производството е во таков процес да не смее да се прекине. Работат аптеки, пекари и слично. Целите на секоја влада треба да бидат да се намалуваат, а не да се зголемуваат оние дејности во кои што се работи во недела. Затоа, СДСМ е категорично против укинување на недела неработен ден. Тоа е директен удар врз работниците, нивното достоинство и нивното слободно време. ДПМНЕ мора да престане со сервилност кон елитите и конечно да почне да работи во корист на народот, на граѓаните. Ние, како партија, остануваме цврсто на страната на граѓаните, на страната на работниците и ги браниме нивните права и нивните интереси. Ви благодарам.